Густата населеност во населбата Железара, како и несоодветната инфраструктура, се почесто им создава потешкоти на жителите при одвивање на нормалното функционирање. Еден од проблемите со кои се соочуваат е недоволниот паркинг простор. Со цел решавање на овој проблем, уште во 2016 година до општина Газибаба пристигнало барање за изградба на паркиралиште, пошто Советот донел одлука за извршување на барањето. Изминатава недела, токму на улицата Душан Ташковик, се одвиваа градежни работи кои предизвикаа голем интерес кај медиумите, откако дел од граѓаните се пожалија дека се сечат 40 годишни дрва, кои се од исклучителна важност, токму за населбата Железара, ако се земе фактот дека општина Газибаба во текот на зимската сезона има највисок степен на загаденост на воздухот. Со цел да се слушнат мислењата на граѓаните, градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски уствари средба со жителите на населба Железара. А паркинг ќе се прави и од таму и од ваму. Овдека веќе се исечени дрвата, значи нови дрва, а доле има и сушени дрва кои што во секој момент може да паднат. Веќе година и кусур никој не ги пипка. Немало прошна, немало ова, немало тоа. Значи, да разјасниме кој за што се согласува. Тие се согласуваат, ќе им останат дрвата. Ние не се согласуваме, ни ги исековте дрвата. Да расчистиме за кој паркинг. Говориме за два паралелни процеса. Едно е за 45, друго за 49 града. Додека говоревме сега, говоревме за празниот простор, за зграда 49, одма после лимените, односно Карашки црквата од другата страна. За 45 останува ова решение кога вие ќе посакате. Јас со сила не можам да градам. Јас не можам со сила ништо да не правам ако немам согласност и потреба од граѓаните. Ова, значи, ова од првиот момент, бидејќи елаборатот е отпочнат и барањата од граѓаните, до градоначалникот се стигнати и во 2016 година и во 2017 година. Јас во она што го наследив, го предложив и Советот го изгласа со завршниот дел на буџетот на 25 декември 2017 година и го стави во приоритет за изградба. Ако се согласите, ќе го правиме. Ако мислите дека ќе треба да почекаме или не, нешто друго ќе правиме. Тоа беше друго прашање. Бидејќи очигледно е дека во изминатиот период ниту коите совети, ниту меѓу себе не се почитуваме, ниту имаме размена на информација и комуникација, што е човечко право, ви предлагам две работи. Значи сите градежни активности од страна, јас како градоначалник и сопраг уште првиот ден, пред 4 дена. И тука е завршена работата. Се додека не добијам релевантни информации од куќните совети, кај што ќе ме повикате, заедно со инспекторот за куќни совети, да се уверам дека барањата се легитимни и дека повеќе мнозинството од граѓаните сакаат да учествуваат за предлогот и за зграда 45, и за зграда 49, и за 42, пошто во делот на планот и кога ќе се договорите кој ваш приоритет ќе дадете, тогаш ќе градам. Меѓусебните несогласувања и спротивставени ставови и мислења на заедниците на станови на две различни станбени згради, од кои едните се согласуваат да добијат паркинг простор за сметка на зеленилото, а другите не. Градоначалникот им даде 15 дена да се договорат, а до тогаш ги запре градежните активности. Се договоривме дека во наредните 15 дена куќните совети посебно ќе се задаваат, каде што ќе треба најавен и транспарентен начин да донесат и приоритет каде и на кој простор ќе треба да бидат новите паркинг простори. Од првата информација, од првиот ден уште пред мината недела, сите градежни активности ги сопрев како градоначалник да не дојде до можна злоупотреба на сечење на шумата, на можна злоупотреба од политички аспект и истовремено да излеземе во пресред затоа што навистина на овој простор недостасува паркинг простор. Имаме две диаметрално спротивни барања на едната зграда и на другата. Зграда 45 сака да се прави паркинг простор на постоечкиот објект кој што се во нивна близина, додека соседната зграда од оправдани причини, што јас исто како градоначалник ги поддржувам, каде што на зелената површина и стеблата кои што се веќе преку 40 години и представува добро урбано катче, за едниот период да биде само уредено со урбана опрема, дополнително имаме обезбедено површина од 2000 метри квадратни, каде што е празен простор и на него можеме да направиме паркинг простор за таа зграда. Додека останатите две имат време за размислување на кој простор, како и во иднина заеднички да можеме да изнајдеме решение. Тоа не се две диаметрални спротивни барања, него барања се реални и барањата представуваат, како да ви кажам, нормален процес и диалогот кој што сега го водевме вечерва, ќе биде наша пракса и во иднина, заедно со граѓаните приоритетните прашања да ги изнајдеме на самото лице место.
Покрај зазеленилото, на средбата со градоначалникот, граѓаните бараа подобрување на хигиената, како и легализирање на дивоизградените објекти.